Финансиска истрага која се води во нашето обвинителство во предистражна постапка се однесува на земена провизија. Дали е улогано сомничен или улогано свето? Во фаза на предистражна постапка сите се испитуваат во фаза во својство на сведоци. Кај нас? Сте? Со талер? Талер се уште е во истрага. Да. Друго нешто? Во врска со таргет тврдина имаше да, да. Донесена е пресуда, врз основа на признание, таа е правосилна пресуда, едно лице осудено на условна казна за кривичното дело помагање на извршител при стој. Да, овој не е најсериозен обвинет. Бидејќи се знае кои се таму обвинети, обвинети се Горан Груевски, Сашо Мијалков и другите, кои се надевам дека ќе од страна на судот ќе им бидат одмерени највисоките казни. Заедно со господинот Груевски, кој што денеска беше на распит, уште колку други лица се повикувани или се заисти се повикуваат за истата предистрага? И за истата предистрага се повикуваат и други лица. Исто така е направено вештачење на разговорите врз основа на кои е воспоставена надлежност, да кажам, на еден начин за, за овој предмет. Имаме два разговори кои не се јавно објавени, за кои се извештачени, дека се работи за разговори кои се водат во континуитет од едно од две лица на телефонски разговор. Дали овој случај е поврзан со други до сега што за кои има обвинение или за сосема нова? Ова си е сосема нова, но има слични финансиски истраги кои се водат. Дали ако некој во текот на постапката предистражна од сведок премине во осумничен, му го соопштувате тоа веднаш? Не, тоа ќе биде подигната истрага тогаш. Да. Дали на што се однесува во таа финансиска истрага, може ли барем во кој сектор да ни кажете? За електрична енергија.